Ни тргна со хип-хопот, после минатиот гостин Ел Ди Пистолеро, но со посебен повод и причина, оваа емисија имаме, оваа вечер имаме сега двајца, што не е регулар концепт во овој подкаст. Нова епизода на подкастот Основано сомнение, јас сум Јанаки Митровски, а денеска ги имаме браќата Дарко и Жарко Масларковски, многу попознати како рап дуото Пука Козметика. Сега кој е Дарко, кој е Жарко? Викај близнак, нема гајле. Ќе се вртиме. Сигурно сте ја слушале. Уште ја слушам. Не, добро, сега, нели, ти си Дарко. Абе, пред некој ден полиција ме стопираше и не ми пројде со неговата дозвола. Од кога Македонија го смени името. Дека бев ја до него. Да, беше до мене и тој вика, ама кој е ова сега? И тоа усредно сте пробувале такви фори? Е, не усредно. Јас имав и у основно. Ја на факс, па зашо не знам, за високо образование на ист факултет сте биле? Да. На кој? На економски тука 3 години потрошив. Не дипломиравте? На маркетинг. Не, бе, само прва. И сега као што двајцата да не дипломирате, као све заедно правите? Прва ја земавме и после 3 години, да, и после отидовме во Бугарија да студираме филм. А, да, и у Бугарија имате студирано. Ја имав на моја генерација факултет два пара близнаци, си ги делиме, ама идентични бе. Ја викам, место да си ги поделите испитиве, викам, и да терате, викам, така не било тоа правилно. Да, не било. Ама за еден плаќа, знаеш, партиципација у тоа време беше 1000, 2000 марки. 2000 марки, да, многу пари беше. И сега ние си уплаќаме и среќаваме едни близначки генерација на економски, и вика, и вие за еден плаќате? Викам, не, за двајца. Абе, има демек за близнаци, им поднесовме и ни вратија. Тоа законско решение. Дека може, да, да, близнаците и на војска не ги делеле порано, освен ако сами не сакаат. Значи, некако непишано тоа управно. А нели се облакате уште исто? Никад не сме се облакале. Никад, никад деца? Не, пробувале нашите, ама виделе дека нема кејф тука и башка многу слични, боле различно да се облечени, бар да знаеш. Види, предшколска возраст малце е кјут, сега на повозрасни години малце е кретенски реално, меѓутоа сега некој пат слично се облакаме, таков ни е стилот, така да. Е, он има црвена маичка, ја црна. Имате, да. Капите ни се подарок од еден наш драг другар од Штип, што сега живее во Америка, и овие се 100% хемп. Значи, 100% е направено од коноп. Капата. Да не беше еден што у Швајцарија живееше своевремено? Не, тој ни е друг побратим, ово е друг побратим. Мечката и сонцето, да, од Штип, ако ги знаеш. Е, како не, мене ги кажеш, стари трансери се ме... Са кој би направил, мечка или сонцето? Мече ни ги прати капите, у Америка е више долго време. Упа, затоа ја не сум го видел него многу, многу долги години. А сонцето? Добар е сонцето, бе. Сонцето, не, сонцето. Сонцето, добар е сонцето. Мечката и сонцето, да. Одлични. Они беа, да, многу добри момци. Е, и сега ме врати многу години наназад, 22-3 години наназад ме врати. Сонцето рече дека може ќе дое. Ајде да зборуваме за вашите хип-хоп почетоци. Нели своевремено бевте тројца во Пука Козметика или јас сум нешто? Шест сме биле. Јас вас ве знам, сум ве запознал. Ја, Жаре и Вичо. Од тогаш бевте тројца, од Десети мост албумот, кој што е легендарен македонски. Тогаш бевме шест. Албум, а не бевте шест. Десети мост е на школка. Да, некоја дешавка. Компилација и излезе CD компилација. Излезе, да, излезе. Поинаков стил, вие имаше повеќе. Да, поинаков стил, ние и Мише бевме од рап. Мислам дека тројца рецитирате на таа траката. Таа е топ трака, уствари, која за тоа време парите го вртат светот. Што зборевме прееска пред емисија, бифови, ово, она. Е, големиот хит на САФ, после долги години, јас се пронаоѓам таму. Кој хит? Раце горе. А, Раце горе. И Смилен вика, парата, нели, го врти светот, иако си дете, ја ти јадам сладоледот. И јас, знаеш... Добро, така можеш и секоја втора да се пронајдеш, ако... Е, па тоа е, се ако тенденциозно размислиш. Да, не тенденциозно, него рапери слушаат и, абе, ова за мене да не, ме разбираш? Добро, и доре на почеток починате сте шест души? Не, четворица сме на почетокот. Ја, Жаре, Марчо Ел Маријачи, што е од Клан Исток, и Видо, од после, нели, од Клан Исток. На школска приредба ја правиме групата Пука Козметика. Значи, ние сме рапери со своја група, они се рапери со своја група, осмоделенци, и викаме сега, знаеш, време е за нешто посериозно, правиме група, правиме група, јадевме по една крем банана и... Тоа е 95-та година? Да, 95-та. 31-ви. И пошто тоа е новогодишна еуфорија, он кога запна, ми вика... А ние стално сме у биф со Жаре за годината. Дури у песни имаме Пука Козметика 96-та, на логото стои 96-та. Шеста или пета? Е, па 31 декември е 95-та. Абе, тој за еден ден тој се фаќа, уствари името и се, ме разбираш? Ама ептен концизен, нема, Ама вика, ми попушти, замислете, после толку години. Имаше среќа што 13.12 се падна у сабота. Он вика, чекај инверс да направиме, види кој е 13, вртам, сабота. Да, готово, да, правиме, да. Викам, ајде, правиме. И ми попушти, иначе тука е, а и сега за една година у три декади, мислам дека не е. И кога останувате само двајца? Па на крајот. Да. Што е крајот, са десетимо сте колку? Не, тројца сме таму, ама таму сме таму, да, и Мичо, да, четворица. После влегуваат, на настапот тројца бевте, влегуваат, Видо и Марчо си ја прават поинаков стил, а кај нас тогаш влезе, претходно влезе диџеј Славе, као диџеј, и Мичо од Маџари, Демонот, и после влета и Викса, и плюс влета Јајчарот. А каде беше во целата приказна господинот Матрикс? Мене сега ми текна. Ма, они беа low budget, да. Атентатори, low budget squad. Слушај, low budget squad, они голем се поздрав до господинот Ангел Ангеловски, викан Матрикс, затоа што појма немав. Да. Цело време вас ве слушам, Матриксот, Матриксот, поздрави го, Матриксот, Матриксот. Матриксот, да. Викам, Ангел, зашто, викам, луѓе вика Матрикс? Па раперско А вика, брат, тој ми беше раперскиот ник. Каков раперски ник? И има на YouTube, Пред филмот. Има една трака, што е останата, него го има овој, Со Колјо не, како се викаше од РНС. РНС е на таа трака, мислам, они се уште со детски гласови неизмутирани, таа 2000-та. Да, бе, да. Многу одамна. Ама, види сега, бил рапер, бе. Ние на Кругче, на Кругче се движевме, таму се запознававме, таму се препознававме со широките алишта, на плоштад. На Кругче на плоштад, со дресовите, со суканиците, со дредовите, со бевме посебна, да, опремата од воен отпад. И таму се запознававме сите и таму сме ги запознале и нив. Има ли вистина дека вашиот прв настап бил у црква, така сум чул? Да, да. Ај, кој сака да го раскаже тој? Е, Жаре. Јас да земам збор, пошто овој ломоти тука. Значи, ни се јавува Коска. Коска и Боге се браќата од Хиподром. Суканиците ми ги правеше, да. Што работат и имаше 96-та концерт на Чиста околина или 95-та во хангарот што после стана диско на Експо центар што е сега. Тоа е као легендарен концерт од тоа време. У пошта, у магацин на пошта. Да, да. И сега тамо рапери се наоѓаме, знаеш, со Коска, ние сме хиподромци роđени. И се знаеме со да, вие сте натурализирани аеродромци, уствари. Па, 92-ра сме дојдени у Ново Лисиче, 91-ва, мај. И? 92-ра у школа. И Коска ни вика, слушајте, батиња, вика, како што има металциве, скинериве, панкериве, вика, дај, вика, и ние да си се направиме дружина, вика, на Кругче ќе се собираме секој петок и сабота од 8. И готово, падне и едно време дотеравме до 200 мобилни души. И овакво. Не, не, такво добро. 200 души, да. Фул беше ова, зборам 2001, ако. Ама и така у тие дружби. Не, не, дај сега за настапов у црква. Е, па тоа, тука беа фристајлови, никој нема од нас песни реално, освен оние најдемо. Слушајте, имам, вика, покана да настапуваме, Коска имаше песна снимено кај Чиста околина една. И вика, имам, вика, Да. Таа беше. Таа беше. Таа. Јас само таа моја. Да ја снема. Да, да. Да не се зема. Зема, да ја снема, да, да. И Коска не вика, вика, дојдете, вика, што повеќе да представиме, знаеш, ќе има народно, ќе има рок-н-рол, нешто. Да, поширок спектар. Да. Дај, вика, да бидеме поише рапери, ајде, супер, идеме, ќе отвараме. Ние, дилери на рими. Свети Спас у Маџари, Маџари хиподром на границата. Пука козметика, дилери на рими, и не знам, на Коска и така и овие од Маџари, и Бандолин, Тони, да, таа екипа. Славе. Диџеј Славе монтира грамофонче со две звучничиња, значи една мала 45-ка од на видот дедо му, со струја, сумљив кабел таков, се уклучува и со микрофон го озвучуваме да скречува. Диџеј Славе. И сега почиња, а пред да почнеме, Коска ни вика, немој да пцуете, вика, никако, кај што имаш пцовка, само кажи на, на, на. Ај, важи. Почињаме тука, прва песна, ука, бука, кој пцуе, кој ово, на поповите се раскрстија, мирјаните се разбегаат, тонецот му викаат гаси, толку, прв настап, пола песна. Пола песна, прв настап, Од таму е оној стих „Отвараме црква 96-та“. Да, да, да. Да. Значи, првиот настап може да заклучиме дека беше релативно неуспешен. Не релативно, скроз. На радио го имаше, се појавивме, не збореа. А, добро, види, и други поконзервативни времиња беа тогаш, малку беше и новитет. Па види, чудно беше сега такви шарени ово, она, пуши да пцујат. Ама ние па и толку бевме млади и зелени што појма немавме на каков чин сме, уствари. Да. Добро, да, веројатно и дека да. Е црква, дека е, знаеш, ние не викнале на настап, ние таму пиеме. Колку албуми имате? Пушиме. Колку имаме? Четири официјални? Да, Четири. Колку песни се тоа вкупно? Па Жаре сега ги бараше. 216 ископавме ние. Така? И два хард диска има цркнато. Тоа се повеќе од четири албуми, не ме зезај тоа. Не, ама 40, не, не, 50. Не, па не, и дало као сингл. А, така, така, така. Во кој што сте учествувале? Токсикологија. Да, кај што сме учествувале и други компилации, гостувања, лево, гостувања, да. Работите на нов материјал или се пензиониравте од тоа? Не, никако. Никогаш? Никако. Сега излезе нов спот. Нова песна, нов спот. Комуникативни, да не ви влечам сега. Не бе, па добро сега, нов спот имаме, нова песна се вика Рап ветерани и не е точниот микс, еве му се извинуваме јавно на Како не е точниот микс? Ни се љути Штрафче, ќе ја бутаме сега од YouTube, ќе ја ставаме од почеток. Зашто? Што се Не сме го стаиле точниот микс. Предпоследниот сме го стаиле. О, да. И сега ни кажа од сега само последната песна. Не ви праќам ни да слушате, ни да. Викам, окей, ми одговараме, разбираш. И најверојатно ќе го бутнеме и ќе го закачиме. Се живее ли од хип-хоп во Македонија? Тешка работа. Па не. Само се живее, добре, добре, не, види, поактуелни. Ама да, ама не се живее у смисол не можеш само од хип-хоп да живееш. Не, само од музика мислам дека никој не може. Не, не хип-хоп. Е, тезгари. Тезгари и диџеи. Ај, кој живее од музика? Чекај, чекај, и поперите, бе. Еве, Тамара Тодевска живее од музика, сигурно. Само од музика живее. Мислиш дека работи нешто плюс? Работи инфлуенса по социјални мрежи. Е, па сега веруј ми дека не живее Не викам дека не зимаат пари плюс од тоа, ама на нејзе прва ми текна, она сигурно живее од музика. Не живее од музика. Не, живеат 10 луѓе од музика. Да, во ред, помала е, значи, помала е. Владо Јаневски. Ете, и тој не верувам да живее. Па да, он пее два-три пати по 50.000 евра, доста му се, да, да, Гевгелија. Значи, Калиопи живее од музика, сега да не ги редам, а толку така, се да. У една, у две раце. Има артисти. Да, види, реално и Марко Слаткар има, мислам дека со Сања Плюс работи во Све, сите работат плюс, ја не верувам дека исклучиво некој живее само од музика, ја у тоа не верувам. Сакаш да ми кажеш дека Каролина Гочева не живее од музика? На тоа ниво дека само од музика, не. На 45 години, еве колку и да има жената. Да, ама не верувам дека живее само од страшен пејач дека не живее од музика, што е доста па тажно. Колку концерти прави, пресметај ги, ајде, нека и бидат по 10. Мислам дека е малце поинаков договорот, ама ај сега да не, нели, да не има Да, бе, да не ги разглаваме, ама не, да. И па не е тоа. Еве и да рече она дека само од тоа ќе живее, еве фолтин, нели? Сите нешто работат не, друго. Фолк пејачите, така. Сега да кажем, може они фолк пејачите, да, може живеат, ама живеат од тезги и од свадби. Па не е тоа. Што подразбираш ти, пак е, па сега, добро, пак е настап, јанаки, ама пример било каде да се тргнеш од ова парче земја, исток, запад, север, југ, било каде сакаш, било кој артист живее од авторски права, од компонирање, од настапи. Од што слушаат на интернет музиката. Па, ние кога се удривме, прв пат кога се судривме со сцената, рецимо у Софија, у Бугарија, тие луѓе работеа само музика и тоа ни даде многу добра инспирација и буст за ние тука тоа да пробаме да го направиме и Македонија е четири пати помала земја. Живеевме. Ама немавме фамилија, немавме семејства, немавме Да, имавме пари, пример, пет настапа ќе направиш у месецот или три. И ти окей, да. Да, по 800 евра беше по козметика андерграунд. Супер. Така. Беше убава цена. Ама не е тоа константно, нели? И ние од ЗАМП сега реално го спомнавме. Како ЗАМП? ЗАМП тоа се смислам ситни ама пари. Ама види сега, да, и ситни пари, ама срамоте, ние сега ќе си платиме самите на себе, баш ќе видиме колку ќе ни вратат од концертот. Е, па така да. Испаѓа. Ние имавме, исто го збореше и претходниот гостин, Владе Елди, дека тешка работа само од музика, и он тоа исто го збореше, вика настап, ја викам, не е константа тоа, не можеш да го Не можеш. Не можеш да го... ти фамилија да мала, особено ако правиш пазар сме, само да се надоврзам. Не, ама не, види ако правиш по хардкор рап или по потешка работа. Не е важно, имаат 72 града у Бугарија. Така, 85 да. Града у Србија. Ќе земеме на турнеја, ќе направиме една и летна и идат Спенс, идат Смокови, сега пример живеат они баш, да. Живеат од музика, брат, а ние имаме и тој language barrier што е македонскиот што не го разбираат, а ние сите ги разбираме. Абе тоа проаѓа, ама не можеш да Што не проаѓа ти викам, што не проаѓа нашиот јазик, не проаѓа ни факта. Има слушаност, многу сме ценети како сцена. Да, ама например гледај се еден Тоше Проевски правел и албуми на српски. Тој language barrier, види многу луѓе, јас сум се љутел многу, меѓутоа и реално Да види ги транс диџеиве нашиве, кај се? Што немаат јазична бариера. По Бразил, по сега, по Бразил, по Јапонија. Значи, сакам да ти кажам, поентата, знаеш, е дека, на пример, реално не е тоа глумење, не разумем ништа, не е секад глума. Некад е, некогаш не е, затоа што ти, особено ако, ај, Јужна Србија, се разбира, пошто зборат кумановски. Ама и особено рап. И особено ако идеш, да, кај што е жаргонски. И јас, пример, француски рап знам да слушам, ама никој пат не ме дирнал или треба да идам да барам што кажало, пошто ме интересира. Не, друга ми е поентата, мала дигресија, мала дигресија, друга ми е поентата што кај нас, кога идат у Србија, знаеш, сите паѓаат у несвест, одма причам во српски све, а не сум слушал никој Србин да дојде тука да збори. Меѓутоа, од друга страна, да бидеме фер, ние сме под тотална културна асимилизација, значи и преку разноразни реални шоуа, фолк, све, и филмови, бе, уште партизански се рола. А кај нас, на пример, многу слабо има пробив на наши пејачи. Кај нас, освен Тоше Проевски, ретко кој друг да го знае. Да, и Тоше Калиопија стаат постари, бе, молам? Кога го смени јазикот. И онда на српски, да, имаше песни. Вака сте имале многу. Ама полесно е, па, извини се, што те прекинувам, полесно е, пример, поп музика да прилагодиш на српски. Сигурно, да. Зашто ти рап музика, брат, реално ти пишуваш, жаргонски пишуваш вистинито, за вистински рап правиме муавет, и ти после не можеш ти сега, ние разбираме српски, знаеме колку толку или бугарски, нели сме студирале, ама не можеш, брат, јас сум пробувал, смешно звучи, у Америка кога бевме, влеговме во едно студио као да снимаме една песна на англиски и знаеш што, ја слушаме песнава и овој као таму што не снимаше, тоа мало студио, знаеш, беше, не беше вау некое студииште и он као онака превозбуден, а ја и Жаре слушаме, брат, као второ одделение некој да е, знаеш, и му викаме, не, брат, ова, ако сакаш, дај на македонски да си одрапуваме. Делот хип-хоп јоу таму ја снимивте. Делот спот. Спотот е таму, да. Абе, ние за друга песна снимавме спот, брат, еден од Бангладеш не издупи ни. Не ни го даде материјалот. Не ни го даде материјалот на крај. 200 долара. Сте имале многу и лимузини земавме и све, друга песна скроз. Така, да, имаше нешто и другарки. Нешто, па тие другарки, само тие, толку беше материјалот, беше 40 секунди. Толку имаме. И толку другото ни даде бангладешка свадба некоја. Грешно нешто ни стајали, леле, што правиме, пичко. И после ја направивме хип-хоп и со дел од тие материјали таму што беа. Сте имале многу соработки, еве да речеме, мене баш ме интересира што се случи со Токсикологија. Се тоа прекина, дел од нив продолжија као Токсик или со некоја скратена верзија, не ме Токсиколози, да. Токсиколози. Па им ставивме забрана за користење на името. Нели, продолжија, меѓутоа што се случи? Се скаравте, се растуривте, многу луѓе, многу умови. Не, брат, знаеш што беше? Еден настап хуманитарен не растури. Во смисла? Во смисла се прави хуманитарен настан и не ставаат без да не праша. Брат, слики, ово, оно. Викаме, ај, ќе помогнеме, знаеш, ама правиме состанок, се собираме сите, Марко не дое. Колку луѓе бевте вкупно? Па и до 13 стигнавме, ама основачи сме ја, Даре, Марчо, Видо, Слаткар, Скит. Така, ние. После се убацува Желе и Сиги од Џорче, Каца, Раце, Енел, Џоле, диџеј Јеја, диџеј Номадус. Така, така, така. И Че. Е, тоа е Токсикологија. И се собираме сега на состанок, Слаткарот не доаѓа. И као кажуваме, дечки, викам, ај што не стаја, не стаја. Без да не прашат. Ајде, викам, ќе отидеме да направиме, нели, чест да помогнеме. Ама, викам, единствен услов е да ни се јават и да ни кажат, и да ни кажат време. Пошто не сме ние, викам, сега некои си пишпирици да седиме од 6 попладне го почиња настанот, пошто сите пеа, можеш да замислиш, да, сите, хуманитарен, хуманитарно, милион души, до 2 до 3 на саем. И сега викам, ако не ни кажат у 9 сте, у 10 сте, ово, не идеме, дури не ни се јават. Договорено, договорено. Ја имав проблеми за превоз. Да, и многу души бевме, најмала рака, барем некој, ние имавме едно југо и да ни каже, знаеш, ќе дојдат да не земат, треба да се организираме, треба да, автобус ли, такси, нешто. Небитно, не беше превозот, беше проблемот времето, да ти го кажат, да не мислат дека си Јани Дуни Магловски. И одлучивме да не идеме. Некој што ќе гори, ќе седи тамо 6, 7, 8, 9 сата за да се појави да пее. Тебе го зимаш тоа дете кој демек на его, сега многу го сакам тој Јани Дуни Магловски, многу ми се свиѓа, никад не се проби, затоа го зимам како вака. И као на его е сега дека сте вие ѕвезди, па не сме на его, бе, брат, ама не можеш да чекаш сега толку време, знаеш. И прво Јанаки не ни се јавил никој. Ние дознаваме дека ќе пееме од реклама на телевизија. Так. Значи, Добро, и зашо тоа би ве скарало вас? Сега гледај сега, на состаноков ние решаваме, не идеме. Ако не се јават, било кое време, да се јават у 9:30 и да речат од 10 сте, океј, доаѓаме, ме разбираш. Ако не се јават, викам, никому ништо сега. Имаат 500 артисти. Така. Нема да пропадне. Ќе даеме по стотче, нели? Да, бе, да. За дечко или за девојче, за што и да се собира. И сега седиме ние у студио, нешто чепкавме, баш нашиот албум го работевме со Скитара. Конечно. И од тамо трча Јеја диџеј. Абе, вика, овие го најавија, Токсикологија ја најавија. Сега ние пола Токсикологија у студио, викам, нема шанси, идеме, гледаме телевизија, децава пеат. Сиги, Џоле, Аце, Енел и Кацар. Токсикологија и они пеат. И ја им пишувам СМС, дојдете, викам, у студио после мало, на? Да видиме што, кај, што ја утнавме се, што се договараме, што правиме. И дојдоа, абе, Марко ни рече, као, да настапуваме. Ја му пишувам на Марко, Марко му викам, дојди, викам, не можам денес, утре, дојди утре, викам, не е проблем. И тука јас се збуфтуем со Слаткар. Мислам на гласно викање, сега он нешто, ама вака така, му викам, не туку кажуе, кој е договорено, прво не си дошол на состанокот на Токсикологија. И немаш право на глас, на состанокот е одлучено. Значи, еба целава работа и така уствари се растури, пошто ние албумот го снимавме, им кажавме, не се врзмлјајте више у студио. Казната ви е тоа. Казната ви е тоа. Студиото е наше на сите нас. Добро. А највише наше. А највише наше. Да. Пошто ние бевме неформални лидери. Мора малку. Марчо се тргна. И така се растури Токсикологија. Видо се тргна. Да, стварно, Марчо прекина да, ја него треба 15 години може нямам слушнато, 12. Еве, да не се 15. Реално он има повозрасен од вас? Па не бе, генерација сме ние. 82. Генерација сме, ама он се повлече кога тргна ова со Јован со поперизацијава, знаеш, така вика, значи, браво за Марчо, значи, браво за, да, не браво за Марчо. Тоа што требаше да биде. Ми ја начна таа тема и сега сакате И полека почна да се дезинтегрира, тоа сакам да ти кажам, дека немаше карање, бифови или нешто да е за пари или за било што. Не, ние тогаш им кажавме, го снимаме албумот, ве молам, не доаѓајте у студио. Значи, остајте ни ги овие месец дена или колку да го завршиме албумот. И така, и после некако Згрешивте ли од сегашен аспект? Па ние згрешивме. Реално Марко стана, Марко е најголема звезда моментално во тој дел. Па да, ама ние бевме демократи многу големи за да му дозволиме од кога ќе го создадеме, ете и Слаткар и не знам и АЦНЛ. Се пак е его. Види, АЦНЛ ние го потпишавме, брат, да биде новиот Сиги, он после со текот на еволуцијата сакаше да биде вториот Слаткар. И сега тоа е демократски капацитет, да, ама мој и негов. Пак е за его, сега реално. Видо си отиде, Марчо си отиде, Слаткар има и харизма, сега ние реално. Останавме позади одличен лиричар. Најдобар лиричар. Кој не го спори тоа, брат. Не е спорно тука. Ама ние можевме да кажеме не може. Да не му го даеме материјалот што е сниман кај нас у студио, така? Така. Иди снимај си албум кај Јован Јованов. Кога сме кај таа тема, реално он беше најдобар. Тоа е факт. И Сиги. Бар за мене сега го Да, не. Добро, најталентирани. Сите си имавме, ама како јасно, вака, како целосен комплет. Така, реално, и да. Тоа не му го спори никој. Реално, реално. Можеш да го спориш. Сега жалното е што новите песни му се тиња, на тој капацитет да стигнеш ти до три реда текст, пет пати рефрен. Веројатно тоа ќе го зборам никогаш онако ми биде гостин, го планирам за понатака, меѓутоа види реално и тоа сакав да го зборнеме малку и со вас, значи факт е дека параартисти влегува у поп сцена. Се тоа е поп сцена. Сега многу меки рапови, ајде да ги наречеме рапови. Женски рап што го вика на времето. Не, види, у принципи пеат. Сега, они пеат, не рецитираат. Пеат, не е за Акубо, меѓутоа, па параартисти, сега не е битно, значи параартисти кои што влегоа во таа поп сцена, значи у принцип не знам и дали се квалификува тоа како рап, како R&B, не знам. Ама чекај, ако свртиш наназад, кога ќе вратиш, што си кажал за тие артисти, што си пеел и сега си станал тоа, не знам. Ние со сето растат, еволуираат. Со сето, бе, остајте и растат, еволуираат, брат. Сега ти тука Вие не бевте дел од таа попизација, никад немавте такви џинглчиња. Многу еднаш он тамо му направи еден рефрен. Ама јас со скроз друга тематика е тој рефрен екстра, екстра. Значи јас го, кога го мислев да го правиме, нели, како песна, јас го замислувам за алчноста на луѓето. Ме разбираш? Да, а не да пеам и јас сум пар фенси, пар фенси тракички са. Не. Уопште? Кажи која. Сите се со поента и порака. И сите се у наш стил. Ама ние одувек такви сме имале песни. Ти у првиот албум да го слушаш, двете другарки што ни гостуваат и пар песни се такви. Жените кога лажат, мажите кога лажат. Ние не сме биле као овие од другава страна, сега како сакаат нека ме разберат. Нели, не е накај биф, ма хардкор, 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 хардкор улицата, хардкор улицата. Никад Пука не било тоа. Пука биле увек рил. И имало и песни за пички. За жени, сега не знам смее ли. Добро, не смее, ајде, подкаст дека иде на интернет. Да, да, послободно може да се. Не е дека било тоа заради овоа. Со задна цел, намера да стане да станеме нешто. Ај сега да посветиме малце време на директниот повод за ова ваше гостување. 30 години, концерт 30 години, Пука козметика. Дајте ми, значи, време, место, дата. Со сите салтанати. Со сите салтанати, кој ќе гостува. Читај, читај, читај. Добро, еве, 13.12, значи, на 13 декември. Што е ова 13.12? Случајно? Сите полицајци. Ајде Скопје, ајде Вардар. Копилиња, не, еве, тоа си е овакво, АКП. Светски е. Светски, светски. Добро, знам дека. Едноставно инверзијата на бројките да, се погоди. Добро. Значи, датата е 13 декември. Сабота. Каде? МКЦ. МКЦ почнува, значи, во 8, ама дојдете у 7:30, пошто стварно почнува во 8, нема да има академска толеранција, нешто да ве чекаме, пошто е набиена агендата. Ајде, агендата, во 8 да, почнуваме во Фросина, таму ќе се раскажува приказната на Пука козметика, да, ќе се даат благодарници и респекти за луѓе кои што ни се нашле кроз животов. Од тоа завршуваме, значи, негдека 9 сат, 10 за 9 по можност, ако сме добри. Да. Ја слушаме плочата, вадиме плоча, значи, прв пат Пука козметика. Сега тоа е тренд у последно време, се враќа тој тренд на Па ние од увек сме сакале, ама не сме можеле, а сега Добро, пошто умира CD-то, а се враќа, па не, нема више извор друг. Да, иначе ние први издававме на USB и мислевме дека ќе го следат тоа сите. Лани после долго време има повеќе издадени плочи од CD-ња, ама и не и за CD-ња, мене Владе ми го дава новиот албум, ја реално немам кај да го пуштам. CD зборам. Да го чуваш како Ај агендата да чуеме. Ја слушаме плочата, 40 минути. И частиме тука. Да, ќе има пригоден коктел, што би рекле овие сега, ќе има лапачка, мезачка, лапачка, пијачка и мезе. Свеќи, дување. Нашите спонзори. Торта нема да има, мислам дека не можеме да направиме. Агенда настапи. Парчиња. Е, сега, после тоа, значи, завршува да не тајна, коктелов и ова. Не, не, зашто? И се качуваме у денсинг. Добро. И у денсинг, горе? Да, горе си има два, три, четири диџеја, значи, млади исто. Леон Мустафа на Еци, братот, кој ни беше? Багзи. Багзи и Номадус од младите. Од младите и Номадус. И ќе дадеме шанса, како секој пат што сме давале, на деца од 5, 16, 17 години и 20 годишњаци, млади артисти да настапат. Пука, да, пред нас. Да. А после тоа идеме концерт од Пука козметика и плюс другарите што ни се со кои што од цела Македонија. Да. На пример? На пример од Охрид Bad Contract, на пример од Прилеп екипата. А од Скопје? Македонски синови. Од Скопје за пеење тука Видо, ако е у градов. Се чувствува добро. Да, се чувствува добро. Ништо не е оптеретено. Значи, од Скопје ни се. Јас имам голема желба, ама не сме уште до Туте. Да, Туте го сакам, Алфа, ако се тука. Алфа. Се Само Тетово. Нож од Кисела вода. Нож. Ама тоа по една песна, Само Да, бе, гостување, да, да. Не е концертот. Ако имаме заедничка, заедничка, ако немаме заедничка, нивна. Заедничка, ако не нивна. И ќе трае до полноќ, претпоставувам? До 1 најмалку, ако ни тргне, можеме да цепаме до 4 е сабота или до 3. Ако памтите, сигурно памтите, у принцип работно време од сега постоело, али тоа почна да се применува. Тоа го памтам добро, зашто тоа дете, Бог да го прости, ми беше генерација. Ние кога бевме втора или трета средно, почина Марио, го избодеа пред, да, пред Лондон, го избодеа и од тогаш почна построго. Инаку претходно јас сум бил на транс забава во МКЦ до 9 сабајле, например, кој 16 годишно, до 9 додека има луѓе. Се цепаше додека има луѓе. Се идеше и се молеше чичкото, дај бе уште по една ракија со чорбава, од 10 служиме алкохол. Ајде бе, сега кој ќе чека уште 40 минути. Да, живееше градот, ама ете се дешава такви работи исто како Умрен ли ноќниот живот у Скопје? Умрен. Умрен. Реално е умрен, децава дупка, Еве, ја имам 16 и пол годишна ќерка, мислам, тотално нема воопшто ни алтернативна. По сендвичари, по Силва, идат во кафич да пијат кафе, у мол идат, толку, значи, ни на концерти, ни на забави. Ние, Јанаке, кога тиша кажа, нели, тоа е само некоја журка, кај што можеш да, нели, до другиот ден, до било кое време. Ние многу пати, пример, у кафичот на Деко у Софија, со план за после негде да идеме. Да, тоа беше. И остануваме у кафичот до 4, до 5. Да. Ама не само тој кафич, било кој кафич. Било кој кафич. Добро, ама доле имаше, се настапуваше. Да, да. Не, сака да каже дека некој пат планираш да го ишнираш градов, да идеш и до Мусандра, и до Хард Рок, и до вамо тамо, едноставно ќе останеш у Стоби, ќе се погоди екипата, ово, но и тебе те разденуе 7 саат у Стоби и од тука пешки на Бристол на чорба. Или у чаршија на бурек. На бурек. Да, ама тоа децава нема да го доживеат. Ја мислам така, за жал, пошто се некои нови генерации. И нови генерации, ама и многу е више све е наплашено, знаеш. Ја гледам и јас како родител колку сум наплашен, Како не? У смисол како моите имале доверба у нас. Ние Сега го разбираш твоите што ти викале ќе станеш родител, ќе видиш како. Да, он ти ќе видиш како е, ама ние се плашиме, сега ги носиме со кола до школа, ме разбираш, на 300 метра. Ти е страв, небезбедни, колите се на паркинг. Све небезбедно. А ти треба детево по улица да ти иде. И одма ти прави некоја нелагодност. Башка со бомбардирање наслови, силувано и таму отвараш ти да ти е кликбејт у Боливија, ме разбираш? Да, да, и тоа има многу. Мислам, тоа они немале нашите такво оптеретување. Иако имало сигурно некој што правел белја. Да направам едно враќање за војната која беше 2001. Слободно сме се шетале. Митко пушташе у чаршија. У чаршија. Скупи ли беше или Не знам како беше кафичот, не е ни битно, најслободно се живееше цела 2001. Беше и бевме сите рапери собрани, македонци, албанци, знаеш, и џандариве дури се чудеа, бе, шо ви е на вас, бе, војна има, вие тука пеете македонски, албански, ме разбираш, беше многу онака. Тушкупи флоу, да, тоа да, Тушкупи флоу, таа екипа, да. Со умети со. Беше И они прекинаа да творат, поодамна, не е тоа сега. Да, да, штета, види. Абе, и тоа е исто оној претходен муабет што го правиме, што кај нас ти реално немаш поддршка. Како артист. Немаш Да, ама поддршка од кого? Сега ти треба сам да бидеш Ама не, ти го тераш тоа, ти го тераш тоа, ама знаеш, тоа и си има некој врв и после си има так. пат и ти како можеш после да останеш, пример, треба, еве, јас сакав да правам пред 2 години прослава, сакав да правам. Пробав да ги организирам сите рапери, да иницирам да направиме и ние прослава за 50 години хип-хоп. Не сме ние, исто имаме еден од најдобрите рапови на светот. И тоа е признаено, на било кој пуштимо македонски рап, било кој, вака избери, не да таргетираш дека мора. Добро, и што се деси со идејата? Ништо не се деси, зашто ние свативме дека сите, а седнавме сите. Голем дел од сите. Добро. Рапери у Македонија, скопски за првично, значи од Батковциве, од Чиста, од Гоце Сав. Так. И после сконтавме дека е многу работа, многу труд Да. и дека тоа не треба ние да го правиме на крајот од денот. Треба да го направи Министерство за култура. Треба да го направи некоја си продукција, Так. која што нас ќе не само ќе ни каже, у толку сат си ти, тоа имаш тоа, агендата ти е таква. Знаеш, тоа го прават во светот сегде, ние останавме у промашај, зашто никој не се грижи. Своевремено и телевизија фуравте. Да, бе, први. Први? Па прва Која година? Джангл ТВ беше? 2014, не, Блабла ТВ. Блабла ТВ, извини, уствари, колку време траеш? До 2018 со ковчег пригоден и сандук ја закопавме, да. Значи не можеше, Стивен се исцеди. Абе, со награди, со све, брат, со сите. Пробавме све, на крај пиво продававме на плажата на пропаднатата. Да, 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 да. Да се вадиме. Да се вадиме. Да не плаќаме кирија, пример, овде, таму, нели, со се отвори со све. Паралелна телевизија за мода, као, ај нема пари од андерграундов, дај да видиме. Ама беше пред времето, како и да е, да Добро, беше. Како тера тоа, како, еве, го тераш како комерцијален проект, ја чисто се сомнам сега, реално не дека ме потценувам, дека некој ќе иде да се рекламира или многу мал број луѓе, или тоа ќе иде све на компензација. Многу беше добро на состаноците, нека ти каже. Состаноците не примаа као вау, еве у Тихом пример конкретно дека еј леле ние знаеш сега ни се нешто, вака така и после не знам, не важи. Нема, знаеш, поминува време, поминува време. Нешто не беше. Студиравте во Бугарија. Не беше баш. Со македонски или со бугарски пасоши, мора да ме прашате. Македонски, бе. Значи, вие не сте од овие што запишавте дека е... Не. Не, не. Зашо бе, на жалост, немој така? Па, брат, зашто сега се европјани. Вие студиравте која година? А ние шо сме? 2004 и точно влезот у Европската унија го фатив. Го фативте вие на крај. Точно, 2007 се влегува у НАТО или у нешто, ама цените ги фативме, значи ние кога најдобрите цени, упишавме, да, без пари. Тато ни даваше од дома по 200 евра, така беше? По 200. Или 200. По 100 евра. И јадевме, пример, секој ден у кафана, доручек, јајца, она, господин. Ја памтам, една фишка беше лев тогаш, 1 лев, една фишка. Брат, првата фишка беше, мислиме, не мести, таму полиција, овој тука, дај ранецот. Да. Ни дава, ние чекаме да ни дојдат у соба, брат. Ние чекаме шибица, овој ни дава торба толкава, викаме, готово. И што ќе правиме у студентскиот дом? Пушиме цело време, за кога ќе дојдат џандарите, да нема, да не фатат. Да, да, да. Многу беше ефтино, многу беше добро. Све беше ефтино. И наеднаш како влезе Европава, им се рипнаа цигари од 60 стотинки на лев и 60, па на 3,40 последната година више. Да, рипна и баничките, рипна пивото, рипна баничките, све рипна, да, ја не знам. Струја, издава, да, да. Ја кога идев, своевремено у Банско имаше онака стоп за зеленија рекет, во смисла на тоа они ставаа такси као за животна средина у наводници. Абе, сега скоро бев, право да ти кажам, а не сум бил долги години. Плочата таму ја правиме. Ја правиме плочата таму, значи има момци кои што... Па, тука сме негде се бркаме, зависи за што, ама мене ме, искрено, имав шок од промената. На подобро? Неш, да. У секој случај, брат, средено, не е гнасно, знаеш, кој што беше, нема курви по улиците, нема ги оние меаните и крчмите и јавните кујни, него све... Столчиња и све со Кока-кола беше. Да, сега ми вика, еј, не, бе, брат, не знаеш, му викам на Жаре што е, значи, фенси, средено, културно све, некако културно, знаеш, ја не сум навикнат на таа Бугарија. Оти јас сум живеел и сум ја посетувал кога беше дупка, да. Дива. Дива, брат. Дива, брат. А сега они се културни, а на жалост ние сме дивите. Дивите. Се конзумира ли уште канабис во петата деценија од животот? Да, да. Сега бе. Брато, ама ние сега реално и па и у новиот албум ќе имаме ствари. Дали е канабисот gateway drug? Еве, тој мит да го чуеме. Кај нас не, никој пат. Сте конзумирале било што друго, што ако може да зборите? Не. Значи, вие сте само природно. Не ве наведе на Не, ништо. Брата, сме имале све у Така, добре, и сите, секој кој што сакал сме имале, ама не сме сакале и не сме Знаеш дека тоа е еден од митовите против канабисот, дека тоа се почнува со канабис, се завршува. Па да, ама види сега, многу може случаеви да се такви. Ти со цигара можеш да почнеш и имаме еден од најголемиот дел од луѓето што конзумирале канабис се почнат, го фаќаат неговите затуцани дека овакво и го носат на, да, 90-тите години, го носат на лечење, го заглавуваат на метадон. Да. А он е пушел трава, го заглавија татко му и мајка му на метадон, така да Најголемиот број од луѓе што конзумирале канабис, конзумирале само канабис и тоа е нешто што треба. Види, ние имавме среќа, Јанаки, како генерација, ова е многу битно да се каже, Да, пошто за дека нашите батковци, Осте што беше поевтино. Нашите батковци Не, без пари беше, не ние, без пари. Ние ги видовме нашите батковци како се упропастија. Да, да, да. И ние више бевме исплашени. Реално во 90-тите они нема шанса никого, они нема шанса, брат, никого да видат, а ние точно ги гледавме. Знаеш, таман пркнуваме ние. Поголеми од тебе, за 2 години стапче и сушено. Баткото што го сакале сите женски у Скопје, да, да. Што бил главен у град. И едноставно мислам дека и тоа многу не спаси у смисол да знаеме дека со тоа нема играње, нема играње, дека знаеш, ти го гледаш од еден расен човек како станува. Добро, сега се смени работите, сега не е хероинот, сега има кокаинска епидемија во Скопје. Тоа е као ин, да, најлошо. Како си го дозволуваат тоа луѓето, како прво знам дека е многу скупо. За пари, да. Да, многу е скупо. Не бе, ние увек сме викале кога ни нуделе, не бе, ми смрдат нозете. Шо? Ми смрдат нозете, викам. Ви, многу е скупо, а второ прави некоја таква, ја не сум видел некој на кокаин да е фин. Така? Да, па увек ми се нешто надркани, нешто чудни, ме разбираш, нешто у некоја паника, а луѓе што пушат трава ми се увек, знаеш, laid back, насмејани, да, позитивни. Морам шадаут на Груевски да му давам за рекламата за ганџа, као двајцава млади дуваат, идат на баба и крадат ташна. Нема близ. Да, најутнато сценарио. Што никад нема да се деси. Па нема да се деси, може да забораат. Ние млади кога бевме, кафе на рингла да претече. Извини, ова, сега ми текна, млади кога бевме, е, у тие лудите, нели, у скопската џунгла и нешто, не знам на кај идеме и таман сме се надувале јако и доаѓа еден лик што го знаеме. Абе, брат, дојдете, вика, оние двајца сега да видат, знаеш, а ние екипа, не знам, пет-шест луѓе, знаеш. И ние вака го гледаме, он не тера да се тепаме. Му викаме, брат, денес не можеме да дојдеме утре. Значи, ние денеска не можеме да се тепаме, можеме да се смееме, да крекаме, знаеш. Не го погоди денот за да дојдеме да те браниме. Мислам, едноставно, само да се надоврзам дека не е фер да биде легално за милионери, а да апсат деца за еден И нас да ни прават. Види, не само тоа, гледај сега, целата таа политика беше утната и додека сега гледате дека тоа се стишено, значи, као заборавена приказна, меѓутоа дека и ние. Ама оно си тера. Па и не е баш така. Па легално е за нив. Ако имаш 2 милиони евра, е легално. Нема пазар, мислам, пропаднаа голем дел од фирмите, но ова ми е поентава. Целата приказна која се тераше да као на легализација, се беше, се збореше, ја сум идел, ја сум бил дел и од работна група врада, све извоз, извоз, извоз. Абе, окей, извоз. Нели е поентата на легализација на медицински канабис, значи да има производи на пазарот легални за граѓаниве? Та уште немаме, така, ние предлагаме, има многу малку, има многу малку. Имаме улје и ова, има у светот све, има чоколади, има ова, има ова, ние бевме како Билка, ние како Билка бевме пропоненти да биде услов за лиценца да имаш производи на пазар и тоа да биде контролирано еднаш годишно, два пати годишно. Абе, и гратис треба да добиваат овие со тешките случаи, најновите и за и тоа вака ние имавме 10 точки од кои што 10 точки имавме од кои што ние тоа што бидевме да опонираме на имаше предлог закон кој што пробаа да го изгураат за 2020 изборите три дена на претпоследниот ден од работење на парламентот од состав 2016-20. Пуштаат предлог измени, каде што тогаш Вицето беше главен за идење на баци рака, за идење на баци рака за лиценца и знаеш како имаше милион евра гаранција за што казино ли е ова, па сега милион евра ми треба. Да, па само они пет души да вртат, ме разбираш. Да си жив и здрав, значи милион евра гаранција. Прати, согласност од владата да добиеш ако ти утре сакаш да си го продадеш уделот. Во моја сопственост, ако сакам утре ќе го продадам, сакам нема да го продам. И така те врзува во Да, ама ние па сме у истиот момент да сега да ме тресат полицајци, ја да се секирам, знаеш, а нисум дилер, нисум овакво, најнормален граѓанин кој што сака повремено и сега малце нема толку шанси, оти нашето е исто многу спласнато интензитетот. Многу ретко е у споредба со младите, нели, денови. Хектари, хектари, која лета. Хектари, хектари, се, ама кој од вас двајца беше под прекршочен прогон за знамето? Јас бешов, да, јас сум на многу, знаеш ти, тоа упатен. Не, добро, за знамето сега те прашам. За знамето, јас. И тоа ослободија на крај. Да, Драган Пешевски ослободително, таа сакаше со опомена, Драган рече, стариот, вика, абе, каква опомена, вика, кажете што сгрешил. 12 рочишта, две судики. Што не се десило на прекршочна постапка. Не, да, ама ние државме до тоа. Она викаше, дај бе, ајде опомена, она. Драги вика, не, сакаме да знаеме како е тоа проблем. Што ли се става на товар, да. Значи, ни вадел, ни стал, ни палел, ние кои кажувавме судика, а не се веруваше на новата и цело време се чекаше потписникот. И после 12 рочиште се појавува полицаецов, вика, знаете како е кај нас, ја нисум ни сведок, нисум видел, дојде шефот, рече потпиши, ја потпишав. И тука одма ослободителна, автоматски на тоа рочиште. И така да е жив и здрав Драган и што има за смешки некои не теретат. И еве знаеш и ти. Добро, тоа сега не би го, тоа е актуелно, тоа е актуелно не би го коментирале пошто уште сме ongoing и сега да не испадне дека јас нели си преме Не, општо збориме дека сите обвиненија што ги имав 6, 7, 8 се глупости за вода зимање, за кафе да направам на протестите. И за нив кафе правевме. Значи, ние не сме зверови, доаѓа пакет Кока-кола, еве дечки, браво, да живее Македонија, четири Кока-коли за протестанти, две Кока-коли за полиција. И сега сме ми оставиле вода. Прв пат си отидов после 22 дена на јулските протести за францускиот предлог, се допирам, вака се истуширав и ми звонат, ни го исфрлија кампот. Ајде, точакот, пак назад, и не можеш да влезеш преку ограда, водата ја гледам таму, викам, ај кафе да им направам, а не пијам кафе. И им викам на џандарчиња, викам, може ли водата, тие стојат вака. Викам, проблем ли е јас да скокнам да ја земам и вас кафе ќе ви направиме, тие стојат вака. Јас се потпирам на полицајци, прескокнем, таман да стигнам до водата, тој со таквите, шо ше овој тука код невеста? Ајде носи, а викам вода бе, кафе, ајде, и сега имам обвинение, ме разбираш, не, нешто незадржување ово. Ајде за крај ќе зборуваме малку за вашиот сега успешен, неуспешен, добра авантура, политички ангажман. Нескромно кажа, ја не се согласувам во целост со тоа што го спомна пред емисија, дека вие го направивте огранокот во Аеродром. Тој мислам дека тоа би било веројатно по Така го разбрав, брат. Ти викаш, ти рече, ти беше главен во Аеродром, јас ти реков само па дека беше прв човек на локалниот. Ама ние го направивме. Па, сега, Ма не постоеше. Поправилно е, сега не постоеше, како не постоеше? Па така не постоеше. Друго е сме дошле од мал број на гласови до поголем број гласови, сме Не, не постоеше огранок. Немаше нула инфраструктура. Добив еден список со старо членство кај што на сите да им се јавам, поголемиот број не ќе да имаат ништо врска со тоа и тука почнавме више да се движиме, да се собираме, да почне да расте. Затоа имам апсолутно право да кажам дека ние сме го создале. И 21. Дека може ќе го создадел и некој друг, и трет, и пет, ама у тој момент. Ара, види, Аеродромот сега имало опозиционо расположение. Они има многу и уште имаат голема поддршка, ама не ја користат. Еве, стаја типче од Радовиш, пример. Добре, сега. Па не бе, брат, сега, највише шанса има тука, амар и уште еден круг ќе има у Аеродром, да стаја некој дромец. Да беше некој наш познат другар сега, да било кој е битно, брат, да беше Аеродром познат дечко. Ама и он види, и пак ти викаш од Радовиш, тоа е на грбот на партијата што е јако Аеродром и он пак за малце не влезе у втор круг. Тоа значи дека вие што викате да е некој локално познат, дека веројатно. Ама они не ќе да влезе. Сега не ќе. Па не ќе имаат газди. Јанаке, ајде, е, ти ги разбираш работите, така ги следиш, аналитичар си, те викаат на само вистина, чекај малку сега. Еве прашање до тебе. Не, ми текна многу јак хук. Ајде, ајде. Водителу. Еве, ние сме глупи, прости рапери, појма немаме, уличари. Еве, кажи ми ти, која е логиката да си го саботираш вториот најјак огранок месец дена пред избори, да вадиш Велес. Добро. Да вадиш анонимен дечко. Велес топ извадија резултат. Е, како топ? Ништо нема. Повеќе. Не бе, пак се тројца. Тројца се. А може да бидат шест. Аеродром може да бидат 10. Аеродром дигнаа двајца од 4 на 6. Од 5 на 6. Еден. 5, да, од Тоа за мене не е успех. Тоа е за мене контролирана. 21-ва влагате четири или пет души? Пет. Четворица. Пет бе, Јанаки. Најболи резултати имав. Да, најдобар резултат имаше, пет советници, тоа е точно. Маца беше и ова. И Благица. Кажи го, и Благица. Добро, и 21-ви Секоска? Да. 21-ва влагате, стварно топ резултат, нема збор. Еве, сигурно, не се слагам со тоа, сега не, меѓутоа, огромен. Ја памтам тоа што ве гледав, вие го оравте цел Аеродром, цела општина Аеродром, онака баш улично, да. Да се гледаат се со обезбеџење да идеш ти, до вчера точак си возел, сега со кола напред обезбеџење и двајца со тебе у кола обезбеџење. Не иде, да, не, јас сум го видел, не иде со Брат, кога се избори, кога иде, брат. За избори може да, иначе вака сум видел рандом не, улица, не. За по ова сега, за леп да купи, за избори ти зборам, кога ние бевме пресни, зашто верувавме дека партијата не треба да е стандардна како овие две зла, него треба да е достапна. Да си тука, да те знаат кога Ајде, еве, тоа е. Еве, ќе тргнам од Чудно не, ајде ти кажи, еве не ми одговори. Зашто? Ајде логиката која ќе ја најдеш, како ќе ја најдеш? Да ти одговорам, не се слагам со тоа дека аналитика некоја. Еве аналитика, не се согласувам со таа фама дека сакаат да останат вечно опозиција. Ја го познавам еве и Димитар малце подолго од вас. Јас он се гледа исклучиво како премиер, исклучиво како премиер, е сега тоа колку е возможно да се случи. Абе дај Боже, што побрзо. Е друго прашање, меѓутоа види, левица ќе расте помалку или повеќе, се додека не добијат за менаџирање министерство, општина, све. Затоа што имаат нешто што не можеш да го одземеш и не можеш да го порекнеш, а тоа е дека не биле на власт и не краделе. Биле, ама се иста партија, партија се и тоа е. Левица одамна не е мејнстрим партија, ја тоа одамна го. Ова одамна е мејнстрим партија, одамна не е радикално лева партија како што беше на почетоците, меѓутоа брат, исти бевме сите со скинати патики, значи. Од прв до последен, ние ги гледавме како некако се почнуваат да се дотеруваат, ме разбираш? Да се Ја кога ги видов, не сакав да им коментирам. Сати на рацете да носат. Па чекај бе, другар, сега, нели правиме социјализам? Чекај, не сакав да коментирам кога беше Башка Тито, башка Јованка. Не, има. Па така е, брат. Не, има на гости има во новиов штаб што им е. А бевме, си ги земавме фотелите. Тоа е. Па и давме ни две фотели. Само да ти кажам, значи, кинескиот амбасадор ни беше на гости, јас се забравив сите у костими онака. И сега имаше коментар од една основачка, вика, ние, вика, 2019 кога се цепевме, вика, со Здравко, овие ги, вика, не можеше да припари никој, вика. Се тоа е символично повеќе дека со костим не можел да припари. Па последниот пленум, уствари, пред да искочиме, ја им посакав све најболе, само ја гласав против овој Димче да е султан. И уште еден глас воздржан, ти ли беше или кој? Не, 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 јас гласав за. Значи, сите слепо, брат, од президиум идеме на претседателство. Кој е за? Сите? Викам, чекај бе, викам, шо ви е на вас? Кој е против? Ја. И само ради тоа не е едногласно, иначе он ќе се дичеше. Целиов проблем кој е, Јанаки, јас што го осетив, вака као човек. Да, бе. Пошто ја људски го гледам. Едноставно стана ДПМНЕ и СДС. Тоа против што се бориш. Првиот пленум дрипци, вториот дрипци, третиот пленум сите да бидете у црни сакоа, кој нема сако да позајми од Таре, од Карпуш. Да била насока? Насока, бе, да идеме тамо да, ја вака отидов, само овој не беше. Ово, она сите. Ја бев у кошула. Сите кошулисани, викам, што е ова? Ја тука видов дека тоа не е тоа, дека е. Ај сега вака. Со среќа нека има, дај Боже, највише ќе се радуваме, застани се, ако тоа што го пропагираат, го 24-та година, у очи избори, се слагам со тие коментари дека е несрекно. Тајмингот е малку дубиозен, кој што го користиш, значи тоа се дешава во очи избори и ти излагаш со еден подолг пост. Не, пред избори е. Пред избори е, тоа ти викам, дека се беше у велико беше кампањата почната, са што збориш, како не бе. Не, не, намерно тогаш беше, у февруар ние се шукав. Февруар, значи, март, добро, меѓутоа кампањата. Ние им дадовме, брат, до февруар. Така беше? Ултиматум, бе, да. Па им дадовме, бе, брат, ултиматум, не сме ние било кој, бе, Јанаки. Не, ама сакам не можеш ти мене така, што мислиш, јас сум ти некој потрчко, ќе ти ова. Како сакаш соборец? Па не ти враќа, бе, брат, не те уклучува. Идат на протест у Битола, ги земале швалерките. Викам, чекај, бе, не го зимате главниот, најгласниот? Мене? Не, не, одмори ти сега, ќе тамо да не направиш некоја фрка. За бугарскиот фашистички клуб кој беше? За клубот, да, првиот пат бевме ние и ние им отидовме пред клубот тамо. Се зезавме се у затворот за Ламбе. Ги трчавме жандарите. Вториот пат си ги земаа швалерките, нема место у кола ми, вика ово. Ова е пред да се спукаме. И ја му пишувам на Димо, викам вака и вака, не е окей, викам сега ти да не ги земеш. Ја не само за себе, него има 5, 6, 10 души што се окей за на протести, бе. Да, тој не е окей за у собрание, ама за Добро, сосема случајно ли 24-та, еве, не се уочи избори, пред избори, беше ли темпирано да излезе со таков пост дека Не. Не. Еве ти. Знаеш што излезе после приказната дека си поддржуван од ВМРО, ДПМНЕ? Не поддржуван, нека ние ги спонзорираме. Купени, он дури изеде лјањата таму на Инфомакс, брат, и дури мислев да го тужам, знаеш, ти кажав кога кажува дека и цифрата ја знаел и нешто и дете 12.000 евра, брат. Бар да стаеш една нула, 120.000, милиони 200.000. За 12.000 евра паркинг местото ми е у Мичурин, да ти. Добро, и сега гледај, знаеш како, они излагаат како контранапад и еве да го завршиме со тоа подкастов дека наркомани. Не, остави. Тоа е глупо, Ама да. Со сите сме дувале. Знам, и знам и кој е најфилјанџија таму, ама Сите се филјанџии. Добро, чекај да кажам, само сега ти кажам дека вадат некои списоци од донации на ВМРО ДПМНЕ. Да. Прво, сега ли ги дознале, тоа е прво прашање. Ти дали си ги дознал кога сте се скарале? Не верувам. Јас тие ги имам заборавено. Тие се у бла-бла времето, бре. Тие се у бла-бла времето, да. Кога ние апсолутно Кога соработувавте со Коце Не, ама, не, цензуриравме ние политика. Еднаш ни дае 30.000 денари за бина. Прилично активни, дали преку друг човек, дали се бевте прилично активни, фаќавте тогаш сега. Не, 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 тоа беше, не, реални да бидеме, брат, имаше фатено Стивен Стендер за снимање. И тоа ја и Жаре уопште не бевме уклучени. Него фирмава, што е Бла-бла ТВ. А како дојде до тоа да бидете донатори на ВМРО ДПМНЕ? Е, па дојде до тоа да бидеме, еве, пак ја кажеме приказната. Да. Не, не може ти Господ. Па, не, ја и Жаре имаме пола милион денари, на ВМРО да даеме на ВМРО. Што ти е на тебе? Брат, доаѓа човек, еве, као ти не си сега толку, не сме толку били блиски, значи поблизок од нашиот однос. Добро. Човек, бизнисмен. И вака и вака ми требаат луѓе да, знаеш. Така е, да, демек да И доаѓа кај да човек што е ова што знае дека нема да го Иста ствар. Брат, тоа е рекет, брат, класичен. И овде ако имаше јо, мо, тоа е кажано пред две години таму кога беше разделбава. Значи, они тоа го фалат, ја тоа сум го изумил. И тоа е факт, брат, дека ние туѓи пари што ни се дадени, сме ги уплатиле на наше име на сметка. Да. А и ништо сме немале. Сте гледате, како последно прашање, во иднина се гледате како политички активни? Не, ние сме политички активни во смисол на Во смисла на партиско организирање. Партиско никако. Не, антипартија, човечка единица. Никако, Јанаки, толку сме, мислам, ја имавме понуди ние сега за избориве, нема мислиш дека сме немале Така. за локалниве и за независни и за не знам си таму некои си партиички. Луѓето треба да им е јасно дека ние у политика не сме влегле за интересот што влагаат други луѓе. Значи ние сме влегле да се бориме за Македонија. Ја не сум влегол за да бидам советник и не го оставив, можев да го оставам мандатот. Не го оставив И го бараа тоа од тебе да го Па оставиш. Го бара од мене, бидејќи е добиен преку партија, тоа е заради системот, иако јас сум бил тој што бил моторот за да се добијат пет. Така. Кога на други места имале две. Тоа и јас го коментирав дека да. И сега у Битола се па истите двајца. И ништо не е сменето. Значи, ајде ти не ми одговори на тоа. Што ти Која е логиката? Тоа Димитар да го прашаш и раководство. Не, бе, твоја Еве неќе да ни одговорат. Мислење. Ќе ти покажам после последната порака јас што сум му ја пратил, кај што му Моја анализа е дека малце и проблеми и со карактерот на претседателот. Брат, не можеш ти така, ти знаеш колку луѓе се лутеа он кога беше модератор на Аеродром. Па ти мораш да знаеш да хендлаш. Ти ако своите луѓе, брат, некои што биле спремни куршум да примат за тебе, ги игнорираш, не ги броиш. Кај е овој од Прилеп? Так. Иван. Што му стои на Заев у најак кога бил. И да, Само што влеговме на левица, да. Овие праја протест, ко сега Мицковски што вика ќе правиме протест против судиите, нели правеше Заев еден марш. Да. И ние им се пикнавме, овие сакаат тука само нешто да се сликнат за Фейсбук, ние какво сликање. И идеме право таму да ги пречекаме. Кога ќе дојдат они, ние више да стоиме тука. Па овие не им беше јасно што беа обезбеџачи, ово, она. Касно се сетија дека ние не сме дел од нив, да. Од ова, дека сме дошле тука да им правиме смут. А само ти кажам, луѓе со муда, чесни луѓе, со интегритет и спремни да примат куршум за Македонија и за било кој лидер кој што би застанал да се бори за неа, се елиминирани. Која е логиката на тоа? Просто кажано, изфилтрирани, ете, да речеме, изџвакани. Изџвакани. Значи, не собраа службите таму. Последните корисни будали. Сите не собра, сите, дошто беше револтирано. По-револтирано и радикално и ова, не собраа таму, не смелеа да ни се згади до толку, за ти кога ќе ми поставиш прашања сега политички, значи, так. Нема шанс. Со музика, да. Со... Добро, тоа и се подразбира. Да, со музика, со уметност, со творештво, да отвориш очи, да еве таа песната со Андреј шо ни е, кај што повикувам, нели, глава да се тркала на некој главен. 13 да се лее на градскиот камен. 13 12 МКЦ, 8 часот. Некои похрабри генерации од нас и полуди да го направат тоа што ние не можеме. 13 12 13 12, кучки, гледајте Основано сомнение со нашиот црнец Јанаки Митровски. 13, не ти требаше ова за политика, ме запали. 13 12, со почеток во 20 часот, МКЦ 30 години. Купете карти, не кажавме, на карти МК Тикетс. 300 денара е карта, 600 денара на врата. Гратис нема за никој, Гратис нема за никој, ни за власи, ни за ваши и наши. Гратис може пијачки, јадачки, музика, а карта маички, а карта мора да се купи.